Учесниците на Струмичкиот карнавал ги привршуваат маските за годинашново издание. Меѓу нив и средношколците од Никола Карев, кои за време на практичната настава сами ги изработуваат креациите со кои ќе настапат сабота на 29 февруари. Во моментот работиме клавијатура. Тоа е дел од маската кој што ќе биде ставена на некои делови од фустаните на девојчињата кои што ќе играат танц, бидејќи танцот ќе биде исто така дел од карневалот, од нашата кореографија. Ја работиме маската со помош на професорите од таа струка и денес ги шиеме некои делови од маската и маската на училиштето Никола Карев ќе биде маскен музички марш и ќе број 70 средношколци. Станува збор за ученици кои секој во својата струка ги работи потребните елементи за карнавалските креации. Тие ги изработуваат маските што за нас секако представува голема чест тоа што го работат на практичната настава да можат да го имплементират во изработка на готови производи, моментално изработка на маската потребна за карнавалот. Освен учениците од текстилна кожарка струка, вклучени се учениците од машинска струка, од електротехничка струка, од собраќајната струка, од дрвно-преработувачката струка и од градежна струка. Освен што ги изработуваат маските, се вежба и сценскиот настап. Се учат шекорите како да го привлечат вниманието на жирито, но и на посетителите со своите креации. Маската се инструменти. Ја насловивме маскен марш и пораката е да градиме мостови меѓу младите, да се дружиме, да се забавуваме, но секако да ставиме акцент на убавото, на естетското и на изработка на маската и во врска со кореографијата. Па се надевам една од првите награди и ќе ни биде многу мило затоа што еве вие знаете дека ние комплетно сами се изработуваме маската. Од креација до измислување на кореографија, до изработка на теркови, шиење, кроење, лепење се во просториите на училиштето. Годинава на Струмичкиот карнавал ќе настапа 46 маски од 9 држави. На дефилето ќе бидат околу 1500 карнавалисти. Струмичкиот карнавал започнува во среда и ќе трае 7 дена. За време на карнавалските денови и големото дефиле се очекуваат 10 000 посетители од земјава, но и од странство.